Шест ново заразени од салмонела утврди Кочанскиот центар за јавно здравје во Берово. Со ова бројката на заразени се искачи на 11, од кои пет се деца од градинката 23 август. Денес утврдивме уште шест нови случаеви и на основа на тоа, нели, нашиот епидемиолог ќе врши анкетирање, односно ќе спроведе епидемиолошки анкети кои ќе утврдат дали се поврзани со претходните случаеви. Серафимов не ја посочи возраста на новозаразените, но истакна дека заразувањето потекнува од една иста локација. Сега, нели, согласно со заштитата податоци за пациентите, се работи за лица кои се од тој регион. Не можам да дадам повеќе информации во врска со тоа. А кога ќе имаме подетални информации? Значи, што се однесува до претходните постапки кои се спроведени од страна на Центарот за јавно здравје, ние на основа на водните епидемиолошки, односно заедно со инспекциски надзор, зедовме поголем број на мостри од одредена локација во Берово. Дел од тие резултати се излезени и се негативни, односно немаме утврдено ништо позитивно. Од друга страна, имаме уште некои мостри за кои треба денови да излезат резултати. Дали се тие од различни места од градот или како? Се работи за една локација, каде што се очекува дека, нели, дека било поголема дружба на овие пациенти. За потсетување, пред една недела пет дечиња од посочената градинка се заразија со салмонела. Мострите од кујната на градинката се негативни. Се интензивираат испитувањата на епидемиолозите од Кочанскиот центар за јавно здравје за откривање на жариштето.